Добри вести од вакциналниот пункт Јордан Мијалков во Штип во врска со аплицирањето на вакцините. За еден ден на сите 22 вакцинални пунктови вакцини примиле над 1500 жители од источниот и струмичкиот регион. Во текот на вчерашниот ден се вакцинирани вкупно 1570 граѓани, што е еден вид на рекорд поставен во Штип по број на вакцинирани. Мене ме радува што расте интересот и очекувам таа бројка да се држи во следните денови. Ова е потврда за зголемениот интерес за имунизација кај населението. Досега во ова сала се аплицирани над 7500 дози, а несакани последици немало кај никој од оние што вакцините ги примиле. До сега нема никој пријавено нешто надвор од тоа што е очекувано како реакција од вакцината. На ниво на државата вкупно се аплицирани 145.043 дози вакцини, од кои ревакцинирани се 23.862 граѓани. Со последните бројки, 35 на сто од населението над 70 години имаат примено барем една доза вакцина. Интересот за вакцинација секојдневно се зголемува, а досега бројот на лица кои изразиле желба за вакцинација преку платформата vakcinacija.mk е 303.574 граѓани. Информираат од Министерството за здравство. Инаку, короната и во последните 24 часа е со половина сила во однос на најлошиот период во третиот бран. Во Штип хоспитализирани се 51 пациент. Во модуларната болница има 29 пациенти, а на инфективното одделение 22. 33 пациенти се на кислородна поддршка, а еден пациент од Виница на возраст од 60 години почина. Информираат од болницата.